Денеска се одржа 56-та седница на Советот на Обшина Струмица. Имавме 36 точки на денот ред. И од една мирна седница на крајот се направи една неубава атмосфера од светнеците од ВМРО ДПМН. Кога дојда, значи, за да се донесат решение за разрешување и именување на представници на Обшина Струмица во училиште одбори, во основните училишта, координаторот на советска група на ВМРО ДПМН, мојот колега Томе Лазаров, рече дека ќе напуштат седницата, бидејќи не сме прифаќали нивни предлог. Меѓутоа, колешката Зулјана, кога го слушна тоа, значи, они тие не се добро координирали, рече дека немале предлози, ама мислиле дека ние нема да им ги прифатиме. Е, тоа мислиме и дали ќе ги прифатиме, требале да си предложат, па да видиме. И се направи една недобра атмосфера и советниците од советски група на ВМРО ДПМН излегоа. Значи, до комисијата за мандатни прашања не дојде предлог од ВМРО ДПМН. И затоа и не можел да се разгледува за други предлози, односно немало предлози од нивна страна, имало предлози само од светничките група на СВСМ. Во иднина им препорачувам да не прават тако циркус овде во својот на Обшина Струмица, да се координираат добро и на комисиите да внимават и да работат како што треба. Исто така и за некои други одлуки можам да им замерам. Тие не гласа за записникот од 55-та седница без никакво обрадложение. Исто така се борат за легализација на бесправно изградените објекти, а од друга страна па гласат воздржено. Не сакаат тие 10, колко ги имаме денес на дневен ред, да се легализираат. Морам да напоменам, значи, воздрженост е негласане, значи тие гласат против. Да не се заложуваат дека ќе гласат воздржено и се ослободуваат од својата одговорност. И на крајот, како што истакнав, им ја честитам големиот успех на нашите одбојкари, кои го освоја купот на Македонија и шампионската титула. Барем поради нив, требаше да останат и да ја гласаат одлуката за награда на сите играчи. Значи, тие парише средства не се за клубот, сакам да поезнам, тие се награда за сите играчи и стручниот штаб. Тие се наши спортски херои и заслужуваат бар малку од совет се на ВМРО ДПМН почит, требаше да останат и да гласат за оваа одлука.